Што подразбирате под слобода на медиуми, слобода на изразување, па во таа насока и активизам? Значи, под слобода на медиуми би требало да се подразбира, значи, известување, информирање пред се, слободно информирање, без никаков притисок на граѓаните, за да граѓаните ја согледаат ситуацијата во обштеството реално. Тоа е најкратка дефиниција, моје мислење. Добре, та слободата на изразување како се вклопува тука? Слободата на изразување, значи, да нема персоната која се изразува, како да кажам, да не чувствува страв дека ќе има последици од кажувањето на своето мислење во јавност. Значи, никакви последици. Најчесто, ние, нели, поради финансискава криза во држава, последици по работното место. На кој начин вие ја подржувате слободата на медиумите? Како придонесувате за да се промовира на некој начин слободата на медиумите? Значи, како радио Браво Збора, слободата на медиумите нашето радио ја подразбира да нема никаква обврска спрема политичките партии. Значи, ние немаме буквално никакви врски со никаква политичка партија, ниту во предизборијето, ниту за време на изборијето. Чисто информираме во кратките вести само за нивните активности. Значи, не сакаме, бидејќи знаеме дека ако имаме барем малку некои допирни точки со нив, тие после ќе го користат за вршење притисок. Да. Значи, по цена на финансиско работење. Сакаме да се останеме сами на своето. Едноставно. Дали тоа подразбира дека до сега не сте имале никакво вид на притисоци закани од политичките центри или пак бизнес центрите на моќ? Ако сте имале, како сте се справили? Додека, во време додека сум јас тука во радио, стварно не сме имали никакво притисок. Али не сме ни имале, ни радио ни така функционира пред се, значи шемава не е таква, значи политичките настани ги работиме само како информација, без никакви коментари, без ништо. Пред се тука не е музикава, спортот и културава ни се главните точки. Мислиме дека на народот му е преку глава од политика. Барем оние што се уште размислуваат нормално, да кажем. И ние сме тука како некој вид издувен вентил на нашите слушатели да им бидеме. Тоа не е пред се. Значи, ние ова го работиме повеќе од задоволство. Верувајте. Значи, ние сме на работ на финансиско обстојување. Знаеме дека ако сме слушали порано, значи, ако имаме некои врски со власта пред се, со политичките партии кои се на власт, финансиски многу добро ќе поминеме, но тоа не е тоа. Значи, последиците по само во радио, по угледот на радиово, ќе бидат големи. Како можеме да ги одбраниме слободата на медиумите и слободата на изразување? Што се треба да направиме за да тие останат слободни? Па, мислам дека медиумите најмногу чувствуваат притисок поради лошата финансиска состојба. Значи, кога би се решиле финансиите, мислам дека медиумите тога ќе бидат ослободени. Тие со финансиски би обстојували, значи да земаме некоја нормална плата, да имаме повеќе вработени, да правиме по-квалитетна програма, по-голема програма, верувате дека притисок ќе немаме. Значи, ние вака, повторувам, нашево радио нема притисок од партии, но имаме многу жртви поради тоа. Се сами и гледате дека ние сме тука со минимален број вработени, со финансиски плати, значи мали, кои не ги заслужуваме, но задоволството е многу поголемо.